Од денеска уверението за државјанство ќе биде достапно и по електронска форма. Министрите за информатичко општество и внатрешни работи дојдоа во канцелариите на една точка за услуги за да го промовираат проектот Е-државјанство. Барањето се поднесува лично за себе или за своето дете. Услугата е достапна на веб-сајтот услуги.gov.mk, лични документи и исправи, државјанство. Барање може да поднесе лице кое има државјанство на Република Северна Македонија и е регистрирано на порталот за е-услуги преку системот за единствена најава, односно националниот портал за електронски услуги. Спасовски додаде дека ова е важен аспект за процесот на евроинтеграциите, бидејќи како што рече е доста успешен во борба против корупцијата. Според министерот Алиу, преку овој проект ќе се елиминира долгото чекање за добивање услуга. Почнуваме да ги промовираме дигиталните услуги во кои што ги имаме развиено заедно со министерства и други институции во кои што нудат сервиси за нашите граѓани. Ние цениме дека преку дигитализација ќе ги подобриме услугите кон граѓаните во кои што ќе бидат во реално време, исто така ќе го намалиме влијанието на администрацијата во кој што за жал досега знаеме дека имаше одолговлекување во основа на добивање на сервиси. Инаку цената за извод за државјанство во електронска форма изнесува 150 денари и може да се плати електронски во моментот на поднесувањето на барањето. Во просториите на една точка за услуги, само минатата година се издадени 4000 предмети од шалтерите на МВР, а годинава заклучно со 1 мај издадени се 600 предмети.